Господине, добар ден. Добар ден. Што очекувате од новата 2023-та година, ќе сакате ли да кажете? Па, од новата 2023-та година очекувам нова држава. Како тоа нова држава? Малце беше ова што го сменивме името? Името го сменивме, ама карактерот остана ист. И во новата 2023-та си посакувам да бидеме подобри, попедантни, поумни домаќини кои си ја сакаат оваа наша држава и си ја тераат напред. Дали сте оптимист дека тоа навистина ќе се случи? Па, не баш. Друго што очекувате? А, очекувам оваа Европска унија да укине на незина шаша во одлука со која државјаните на земји кои не се членки на Европската унија ќе платјат по 7 евра за влез. Ве вреѓа таа одлука? Многу ме вреѓа, многу. Не баре ние ќе влагаме во нивното царство таму. Демек ние сме казнети што сме од втора лига. Види, 7 евра не е некоја пара, ама понижувањето е големо. Или нека сменат одлукава, или ЕУ ќе стане УА, а не ЕУ.